случи тоа? Абе, дојдоа сабајле, уште некој, уште пред недела, некоја, да ги пакуваме алиштата, да ги собереме, да ги стргнеме на страна, зашто ќе дојдат, ќе да рушат. Ја ми реков, ако рушиме, кај ќе одиме ние, викаме? Со наши деца, со нашата фамилијата, кај ќе одиме, вика? Не ме интересира, вика, бе, кај сакаш оди, вика. Кој ви го рече тоа? Кој? Тоа од градоначалникот. Љубе, Љубе. Љубе, и плюс градоначалникот, тој се викаше, заборав името, Коце Трајановски. Коце Трајановски. Ни дојде да руши тука. И затоа сега ние даваме апел до Груевски да гледа ова што, како живееме, значи, да ни помогне. Ако не ни помогнат, ние тука ќе се собереме сите, ќе одиме кај влада ќе одиме, таму ќе спиеме. До кај влада ќе спиеме, доле на улица ќе спиеме. Ќе затвориме цел пат, ќе го затвориме. Како се рушеше утре? Со багерите, брате, дојдоа две багери, три камиони дојдоа. Полицајци дојдоа, три комбина, специјалици дојдоа. Полиција и Полиција, да, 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 во единица дојдоа. Добро, и вие бевте внатре во тој момент или? Внатре бевме сите кога ни извадија. Веќе ни еден да не биде доле. Све е горе да ви видам. Е, со свири, не да. Со карене ни викаше да стргнеме на крај. И сега од кога го нема вашиот дом, кај ќе идете? Тука ќе живееме, брат ми, не на небо ни на земја не сме, брат ми. Ни кај да живееме, кажеме, еве, снимавте кај живеевме, кога тоа е, брат ми, што да кажам друго. Примате ли некакви средства од државата? Зашто да примаме ништо, добијавме социјално и тоа ни го кинале, брат ми. Работи бе припатно, а гледате многу имаме кредит, имаме многу, а ти си работел, имаш многу пари, а ние по улици спиеме со моите деца, од канти јадеме леб. Не помагат ништо, брат ми. Е, може ли да ни објасните како се прехранувате? Како... Од канти, брат ми, со шишината, еве ги, шишината ги собираме, ги правиме, ги продаваме, тоа се храниме. Друго нема што да се храниме, брат ми. Тоа е. Тоа да кажам друго. Нема што да кажам. Ето го, тоа е, брат ми. Колку време седите овде иначе? Јас 9 години, има некои што дојдоа 5 години, 6 години, јас сум 9 години тука, значи, со мојата фамилија. Ја имам 25 члена сум јас. Ја прво сум во дом. Сум дал документи, сум дал за станови. Ми рекоа после, у влада ми рекоа дека после 2 години ќе добијам. Уште не ги добијам. А колку луѓе се на се живеат? Тука све на све 130 души, брат ми, живееме. 130 луѓе? Да, 130 луѓе живееме тука. Бевте во импровизирани карабини или? Не, бевме ништо, нема тоа. Ни никаде сме биле. Бевме еднаш кај влада, направивме штрајк. Не ни помогна ништо ни таму, брат ми. Не мислам местото како што, во што живеевте, во импровизирани колиби, нешто? Во колиби, брат ми, еве ги тука ги гледате бараците колиби. Со дрва, со најлон и со хартија направено. Тоа е, брат ми. Нема правено друго ништо. Да има